настојбата со загадувањето на почвите е поволна во однос на тоа дека загадување имаме само во одредени помали региони. Настанато главно како резултат на поранешните индустријски активности. Тоа посебно се однесува на почвите во градот Велес и неговата околина како резултат на работењето на топилницата за олово и цинк, која што практично е во градот, која што и ако не работи од 2003 година наваму, загадувањето продолжува заради тоа што се дистрибуираат честички материјал од постојната депонија на троска, јаловина, која што не е санирана, не е заштитена и доведува и понатаму да продолжи загадувањето.